Дождот кој од ноќеска врне во регионот на Кочанската котлина повторно ги загрижи граѓаните кои живеат во најниските делови среде полињата и покрајречните корита. Високото ниво на подземните води и зголемениот доток на реките претставуваат потенцијална опасност од нови поплави, особено доколку во целост се исполнат прогнозите на синоптичарите за нови обилни врнежи до 25 литри на квадратен метар. Жителите од населените места покрај реките превентивно ги прочистуваат одводните канали и вади. Врнежите ја зголемуваат опасноста од појава на свлечишта на патниот правец од Кочани кон Македонска Каменица, каде од изутринава веќе се забележани помали количини на камења и земја. Каде од изутринава веќе се забележани помали количини на камења и земја. Поради тоа надлежните апелираат на зголемена внимателност при движење по клисурата на реката Брегалница. Врнежите со најсилен интензитет се очекуваат во петок попладне и во вечерните часови, за кога се предвидува да наврнат до 25 литри вода на квадратен метар. Поради тоа и алармот будно да се следат состојбите со акумулациите, реките и одводните канали, се со цел да се избегнат опасностите од поплави и последиците што тие може.